2,2 промили алкохол во крвта. Толку покажало апаратчето на полицајците кои синоќа го сопрела и побарале да измерат дали 50-годишниот Скопјанец управува моторно возило под дејство на алкохол. Тоа е рекордерот меѓу 176 пијани возачи кои синоќа од 22 до 3 часот ги сопрела полицијата низ земјава. Тие веднаш се исклучени од сообраќај и им се изречени санкции, велат од МВР. Синокешната зајакната акциска контрола покажала и дека 8 од нив пак седнале зад воланот, иако веќе имале забрана да возат автомобил. Само мобилната автопатска единица на 8 возачи им ги одзела возачките дозволи и тие нема да им бидат вратени на возачите затоа што веќе имаат решение за забрана за управување на моторно возило. Екипа од СВР Скопје во Скопје сопрела возач со измерени 2,20 промили алкохол, кој секако веднаш е исклучен од сообраќај. Поради тоа и апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да ја прилагодат брзината спрема условите на патот, да не седнуваат зад воланот по консумирање на алкохол и заеднички да придонесеме за поголема безбедност во сообраќајот. Најмногу алкохолизирани возачи полицијата сопрела во Скопје 44, во Битола 24, Штип 18, Охрид 17. Казните за управување на возило под дејство на алкохол се движат од 200 до 375 евра, а забраната за возачите да седнат зад волан може да биде од 3 месеци до 1 година. Полицијата пак вчера само во Скопје изрекла и 203 сообраќајни казни, од кои 58 за брзо возење. Додека службениците од МВР ноќески имале полни раце работа, засилените контроли на пазарните инспектори покажуваат дека угостителите и гостите во нив се примерни. Не е изречена ниту една казна. Ние имаме засилени контроли до 2-3 часот ноќе. Немаме изречено ниту една казна за новите протоколи или за прекршување на работното време. Дури некои локали затвораат и предвреме во 23 часот. И МВР и пазарната инспекција најавуваат засилени контроли на редните денови, инаку возењето во алкохолизирана состојба е една од најчестите причини за сообраќајни незгоди со повредени и загинати лица.